Хелоу! Како сте? Добри сте? Ајде, нешто ново од кујната на мистер Брент. Овој пат готвиме нешто деликатесно, специјално, нешто прекрасно и не секојдневно. Значи, станува збор за јајца, варени. Еве ги. Меѓутоа, не обични јајца, него магични јајца. Зошто сте магични, сега ќе видите. Значи, прво земаме едното јајце, го делиме на половина, па и другото исто така. И сега многу е битно што јајцата не смеат да бидат сујлии, значи меко варени, нити па тврдо варени, него треба да бидат медиум, вака отприлика, 5 до 6 минути максимум. И сега, земаме жолчката што е, вака, ја земаме од едната половина, па од другата половина, па другото јајце исто така го делиме, така, и на крај и ова. И овие ги враќаме тука. Еве. И што правиме? Сега, на жолчките што ги извадивме, лесно ги разбиваме. Оп. Малку ми испадна. Значи, се одлично се сварени, баш така како што сакам јас. И сега, на таа смеса додаваме малку мајонез. Може и павлака, меѓутоа, ако ги правите со мајонез, со мајонез, ако ги правите со павлака, со павлака. Значи, не може и мајонез и павлака да меша. На тоа додаваме една лажичка сен. Така. На тоа исто оди црвен пипер, малку. Оди малку сол, како Salt Bae, ставаме и црн пипер. И сето тоа добро го промешуваме. Многу добар деликатес. Ако се топли јајцата, е топло пред јадење, а ако се ладни, е ладно пред јадење, во секој случај е одлично пред јадење, за со аперитивче, со ракија, со узо. Може супер да ви дојде на почеток на јадењето. И сега многу е битно, значи, сето тоа добро го промешуваме. И од смесата повторно враќаме, ги полниме јајцата. Вака. Еве вака. Еве вака. Едното ни се растури. Ќе го тргнеме на страна. Така. Овие три. Може да ги прецираме. Истото може да го направите и со кулинарски шприц, да ги наполните. Меѓутоа, не мора толку многу да давате на значење. Така направени, значи, врз тоа можете сега малце да ставите сецкан магданус. Јас одбрав копар, и многу го сакам. Така. Еве. И врз тоа може да нарендате малку и пармезан. За добар шмек. Значи, Одлично пред јадење, одлично мезе, посебно пробајте, направајте, значи вкусот е прва лига. Немам зборови, еве да видите како изгледаат. И сега доаѓа на ред да дегустираме. Многу е калорично цело, ама ајде. Феноменално. Многу убаво. Значи, тоа е. Запратете ја кујната на Мистер Бренд на YouTube. Не има и на TikTok, не има и на Instagram. На Facebook веќе знаете профилот што е. Запратете за да можеме што повеќе да делуваме со повеќе рецепти. Тука е и Патеди Шеф групата што ја имаме на Facebook и таму ги постираме рецептите и како изгледаат и што треба да се стави во нив. Исто како еве и видеата. Толку од Мистер Бренд, имајте убава вечер. Се слушаме, се гледаме во некоја следна прилика. Бај, поздрав!